Точно во 7 часот утринава официјален Киев ги запри испораките на руски газ кои доаѓа од цевките во регионот Луганск. Како што велат оттаму, снабдувањето со газ не е можен, бидејќи настапиле околности на виша сила, односно двете станици кои се наоѓаат во овој регион се по целосна контрола на Русија. Потврда за прекинот пристигни од руски Газпром, од каде кажаа дека денеска преку Украина ќе биде доставен газ во износ од 72 милиони кубни метри, што е намалување на обемот на нарачката од 95,8 милиони за разлика од предходниот ден. Низ Украина поминуваат два големи газоводи кои носат природен газ до Западна Европа, но неа за сегаат Македонија. Земите од регионот добиваат руски газ преку газоводот Турски Тек. Република Северна Македонија не се снабдува со газ од газоводот кој што поминува низ Украина. Во таа насока сакаме да истакнеме дека количините кои се потребни за нашата држава се обезбедени компаниите кои што вршат дистрибуција на газ во нашата земја. Од тука исто така сакаме да нагласиме дека нема простор за грижа од недостиг на газ. Газот во Македонија пристигнува единствено преку една цевка од Бугарија кај Девебаир. За сега нема проблеми со снабдувањето, иако веќе две недели руски Газпром го сопре газот за Бугарија, па земјата сега е само транзитна. Алтернативата на рускиот газ за регионот се очекува да биде течниот природен газ кој ќе доаѓа од терминалот што се гради во Александрополис. Бугарија, според најавите уште од летово, ќе добива течен газ од Соединетите Американски држави за пониска цена од рускиот, а аранжманот бил договорен на средбата помеѓу бугарскиот премиер Петков и американската подпредседателка Камела Харис.